Чувака, можем до утре да те носим. О, види. Видиш ово. Колко можеш највише? Можем го завтра. Добро, супер. Чекай да видам. Владко, тројка. Уште тројка. Има ли полицата? Четвърка? Петка! Петка! Четвърка! Зошто ва глуши оцени? Кои са вашите коментари нови и дали може би сакате да се обратите кон судиите и да им кажете нешто? Не знам, ја веќе од стената емисија ке јодам, ке дојдам со антидепресиви. Вистина, толка тешка депресија ме става, што... Висар Ришка и неговата партнерка Ива Петровска ке танцуваат танго.